Денеска Средното општинско училиште Лјупчо Сантов беа домаќини на партнер училиштата од Грција, Италија, Португалија, Франција, Полска, Кипар, кои заеднички учествуваат во проектот Временска машина, финансиран од Еразмус плюс програмата. 40 на гости, ученици и професори оваа недела ќе престојуваат во Кочани, каде заеднички ќе работат на планирани активности за успешна реализација на проектот. Нив денеска ги поздрави директорот на Средното општинско училиште Лјупчо Сантов и им посака пријатен престој и успешна работа. Временска машина е проект кој што повикува на рационално користење на современите технологии, начинот на добивање на информации, како и користење во секојдневниот живот, како и во наставата. Претпоставувам дека ќе донесат многу инновативни моменти, софтверска примена во однос на секојдневната настава, како и вежбање на повисоко ниво на англискиот јазик, запознавање на различни образовни системи, како и култури, традиции, обичаи и трајни пријателства и врски кои што се надеваме дека на нашите ученици и професори ќе ги користат длабоко во иднината. Председателот на Советот на општината Томе Солевски истакна дека реализацијата на вакви проекти е доста значајна за учениците, училиштето Лјупчо Сантов и за општината. И додаде дека локалната самоуправа секогаш ќе дава подршка за реализација на вакви проекти. Во склоп на програмата на Еразмус плюс, Средното општинско училиште Лјупчо Сантов се вклучува во нов проект Временска машина, мислам дека го фади. Значи проектот е од програмата Еразмус плюс. Еразмус плюс проектите донесуваат многу добробит како за учениците, така и за општината. Општината ја поддржува проектот. Учениците домаќини ги истакна очекувањата од овој проект. Основната цел на овој проект е да се развие критичкото размислување кај децата, односно начинот на поврзување на различни идеи кои што ги добиваме со собирање информации на различен начин, односно со генерирање, наблюдување, искуство, размислување, расудување или комуникација. Се надеваме дека можноста да учествуваме во овој проект и да бидеме домаќини на настанот за нас ќе представува едно одлично искуство кое што ќе ни помогне да развиеме различни вештини кои што понатаму ќе ни помогнат во интернационална соработка. Проектот Временска машина официјално е започнат од септември со поддршка на Еразмус плюс, а денови ќе се одвиваат планираните активности кои се надеваме дека успешно ќе се реализираат. На план имаме да ги слушаме нашите представници од проектните земји, како и нашите ученици, да презентираат за локалната и националната историја, со цел да се запознаеме подобро меѓу себе, но и со историските случувања. Ќе имаат презентации за добри и лоши моменти. Ќе проследиме предавање од историчар во етнокуќата во Кочани. Нашите гости ќе ги прошетаме во Охрид и Скопје, каде што ќе го посетат и Националниот музеј. А гостите, задоволни од гостопримството на домаќините, очекуваат одлична соработка и на понатамошните средби. Целта на проектот е да се стекнеме со нови знаења, да се вратиме во минатото, да искусиме сите тие сличности и различности кои всушност ќе не сближат различните нации учесници во овој проект. And in our project for 2 years, преку овој проект сакаме всушност ние преку 2-годишно искуство и дружење да се запознаеме со историјата на овие 6 народи кои се вклучени во проектот. Имено сакаме да пренесеме едно знаење на нашите ученици кои нели во иднина ќе бидат запознаени со се она што некогаш се случувало кај нас и во светот. Инаку проектот е дизајниран да развие релевантни основни вештини и клучни компетенции кои ќе им бидат потребни на младите за во иднина да успеат во животот и кариерата, а целта е дигитални вештини со фокус на самоуверена, критичка и одговорна употреба на дигиталните технологии за собирање информации и учење.